Со пласманот на фудбалскиот клуб Слуга од Виница во втората лига Исток се наметнаа потребите од создавање на поквалитетни услови на и околу градскиот стадион, а според пропозициите на Фудбалската федерација на Македонија. За клубот и стадионот да ги исполнат строгите фудбалски правила, општината започна активности за средување на паркинг и на другиот простор пред стадионот, а ке се работи на уредување на неговата внатрешност, односно на подтрибинскиот и трибинскиот простор. За овие зафати стои општината, кој е и главен финансиер на миленикот на винничката публика. Слога после 19 години фудбалскиот клуб Слога Виница влезе во втората македонска фудбалска лига Исток. Никако општина сме главен финансиер на клубот. Во моментот се работи паркингот пред стадионот, пред градскиот стадион, како и внатрешниот дел, т.е. облекувалните на фудбалерите. Меѓутоа работиме и за целосно заокружување на стадионскиот простор, се со цел за да може стадионот да има лиценца за да се направува во втората фудбалска лига. Покрај инфраструктурата на стадионот, управата Летова работеше на создавање квалитетен тим кој ќе биде подготвен да се носи со второлигашката конкуренција на истокот. Ангажирани се неколку квалитетни фудбалери на одредени позиции во екипата, со кој Слога ќе биде сериозен предизвик за поискусните второлигаши, особено на свој терен. Првата сезона, главна цел ќе биде обстанок во второлигашкото друштво, зашто управата и набивачите сметаат дека имаат квалитет.